Život во сиромаштија, во трошна семена куќа со една пензија и со желба да се помогне на децата од семејството. Вако е приказната за едно семејство во село Мородвис, кое е соочено со сиромаштијата, се жали на немањето средства за екзистенција, па дори и на немањето вода. Тука живееме уште од старите како били тука. Стало од старо време. Тука правија и куќи, те у те мажме побаво знае. Задруга имаше, се пампам. Ке па ние не си жалиме старите. Еве, денес готвите. Што готвите? Што ручек правите? Зелен боб. По македонски гравче, тавче. Вода ставиме да переме, боже, мако има. Ке собрат. Имате проблем со водата? Имаме. За водата имаме најлише проблем. Не може да се опереме, не може да се измиеме. Гадна вода, тука мина те. Зашо не ни и дворот таков? Не смееме да прскам. И од каде се снабдувате со вода? Откаде го насате вода за пиене? За пиене некоја шо најпат пуштил у чешмата. Исто како од вадата. Некој викат од реката, некој викат се чели цревата. Што е работа, ја не знам. Ја не кем да се мешам там. Еве, денес некако приметуваме дека водата е исправна, чиста. Да, ја гледам од преска. Ја гледам дека пак ја ме, нема ништо не е. Ама ово треба малко да се интересира, разблоси и деца и се. Плакавте ли за водоводот? За пирто на пензијата. А за водоводо? Не питај. Колко? Деца ми бях тогај по 15 години. Али у таквија дупки, у канолетките се набреа да прават вари да пуштат. Плюс пари на дома. От целкова кукја член работил за таа вода. И сега не ем да плакеме, ем да немаме. Времето полека тече, проблемите остануваат, а желбата да се успее во животот, да им се помогне на децата и по широкото семејство, никогаш не напушта оваа старица од селото Мородвис, која се бори и со годините и со немаштијата.